Преговорите за формирање на новата влада се во напредна фаза, а составот најверојатно ќе биде познат в понеделник, брифираат партиски извори за Канал 5. И од ВМРО ДПМН и од Вреди потврдуваат дека преговорите течат во позитивна насока, но тврдат дека конечен договор се уште нема. Неофицијално пак министерските и вице-премиерските места се утврдени, а во моментот се договараат распределбите на вториот и третиот ешалон. Од преговарачките тимови нема прецизен одговор дали спикерското место ќе и припадне на Вреди. Лидерот на Алтернатива Африм Гаши, кој циркулира како известен кандидат, засега ниту ја потврдува, ниту ја демантира информацијата. Се разговара и за ресори кои што се од економска и политичка природа, но најважно е тие да ги прифатат принципите на владата и генералните програмски определби. Во преговорите се внимава на квалитетот на самата поделба и на бројките која што ВМРО ДПМН ја има на во освоени пратеници за овој парламент. Преговорите се во тек, се уште имаме работни средби, кога ќе имаме конечен договор, нормално ќе ве информираме и ќе бидете известени за договорот. Сега за сега оди во добра насока, но сепак се преговори да не преидуцираме. Освен спикерското место за кое неофицијално се зборува, коалицијата Вреди веројатно би ги добила и ресорите здравство, економија, социјала, екологија, како и секретаријатот за евроинтеграција и вице-премиерското место за добро владење и пет заменик министерски места. Во преговорите за идната коалиција се поизвестно е дека ќе се вклучи и движењето Знам на Максим Димитриевски, но комуникација за сега нема, велат од таму за Канал 5. Остануваат на ставот дека доколку бидат поканети ќе преговараат, но без да добијат официјална покана, нема да изнесуваат други детали. Дека набрзо ќе биде формирана новата влада, вчера најави и лидерот на ВМРО ДПМН и иден мандатар Христијан Мицкоски, без да открие каква ќе биде распределбата на ресурите. Сепак, нејдните функционери им порача да работат безпоштедно од првиот ден и дека ќе се соочат со неговата жестокост ако влезат во било какви коруптивни игри. Ке имаме нова влада. Тоа го посекуваме од првиот ден, нова наша напорна и голема битка. Но формирањето на владата е лесниот чекор. Затоа што крупните чекори мора да бидат резултатите кои мораме да ги испорачаме. Нема да навлегувам во математики, бројки за министерства, туку само ќе кажам дека новата влада ќе промовира и застапува единство и обединување на креативниот и прогресивен потенцијал. Понеделник на само еден ден пред конститутивната седница на собранието, ДИК ќе одлучува по поднесениот приговор од ДУИ за избирачкото место во Ларце, каде по прегласувањето останаа со еден пратеник помалку. Седницата може да трае максимум 3 дена и на неа, освен што ќе бидат верифицирани мандатите на идните народни избраници, ќе биде избран и новиот собраниски спикер.